Свириме ексю рок музика. Така. Се дружиме со чест и задоволство со струмичката публика. И секогаш не било предизвик да свириме пред струмица и да функционираме тука како прво, како дома, најдобро што може. Младите генерации не знае за таа музика. Јас пораснав со музиката на Индекси, на Леби Сол, на Тајм и така дојдовме до идеја да свириме нешто поразлично, што е прифатливо за сите и разбирливо. И имавме дилема како ќе се вика бендот. И во тоа време функционираше TNT. И се случи еден ден, се погоди на... Јас бев секој ден, пиевме кафе со Зоки, со Миле, цела таа екипа. И беше Никола Маджиров. И побаравме совет за името. И баш Никола Маджиров е нашиот кум, You for You. Бидејќи баш... Името ја опишува целата ситуација за бендот. Ne diraj moju ljubav.